Вие како ВМРО ДПМН имате поднесено еден амандман, еден амандман и тој се однесува на уставното име. На... Да, да нема промена на, на името Република Македонија во личните карти, бидејќи тоа не е, не е итно што се бара од подпишаниот неуставен договор во Преспа. И другото барање наше е да, да стоите и националност македонска, иако свесни дека не постои, во Европа сигурно не постои таква држава каде што во лични карти стои етничка припадност, но знаете... Да, во Европа нема, не постои, а во светов околу 20 многу малко, земји многу малко. Има, тоа, што е минорна. Тоа не е европски пример, но свесни сме и токму заради Преспаскиот договор, заради спогодбата со Бугарија, македонскиот народ веќе ги изгуби националните прерогативи. Македонскиот народ веќе не може да се сретне со придавката македонски пред било која институција во држава. Дали е тоа академија, дали е тоа некој ансамбл, дали е тоа балет, дали е тоа невладина организација. Еве, видовте, забрануваат примена. Не постои земја каде што за државјанство стои три црти граѓанин на Република таа и таа Македонија. Не постои. И свесни заради тоа повредено национално чувство на македонскиот народ во својата единствена матична држава Македонија, заради тоа, еве, би се согласиле, слушајќи го македонскиот народ, па нека стои во личните карти македонец како националност, доколку и останатите, што секако ова право никако не би можело да биде облигативно, туку едноставно според желба. Но исто така сакам да подсетам, дури денес мислам дека Зоран Заев и потврди дека ова е уште еден договор пред коалицијски, дека затоа се коалицирало со БЕС. Самиот потврди, имаше една изјава денес. Ова е тоа што ти им го ветиле на БЕС. И сега што прават? Еве што прават. Го поднесува БЕС законов, е сега не социјалдемократскиот сојуз, сега левица бомбардира со 1200 амандмани, тоа ќе се закочи, утре Зоран Заев ќе има оправдување.